во, мислам дека е во Малта таму, и на основу на тоа се, се потврдуваат некои написи што се напишани нели во Библијата и низ историјата. А исто така, во поново време, некаде 60-те години, мислам дека е најдена јурната на, на од, од пепелот на братот на Исус Христос, Јаков. Затоа што, преска кој што спомнав, он 62-та година бил убиен на страна на Садукеите, и сека евреите постоел еден, еден ето така закон, да го, да го кажам, дека секој починат евреин година дена лежал во, во гробот, и после тоа гробовите нели били исклесани во, во карпи, и после тоа он бил ваден од гробот и таму бил спалуван, и урната им била давана да се чува нели на ова. Е, сега ова е најдено, реков, 60-те години, и ден денеска се води голема полемика, мислам, дали да се утврди дали е таа урната на, нели, на братот на Исус Христос, Јаков, полубратот, нели, или па дека се работи за некој друг граѓанин од тоа време. Што ќе рече, останува отворено прашање. Да, останува отворено прашање, прашање кое што исто така... Колко се... е известно да биде решено? Па, не знам, мислам, тоа набрзо, треба... Набрзо, да. Па, не тешко знам, е од, тешко да се реши, мислам, тоа, тоа некој медицинар може да повише би, би кажал, некој, так. Не ми е познато тоа. Добро, до 23 часа туше 9 минути, овој пат нема да доцниме, нашиот хит неделник ке го митуваме точно во 23 часот, а до тогаш, еве, од предпоследната најавуваме музика. И 8 минути. Зора Милцевски од Скопското Транско Друштво се уште во нашето студио. И, еве, ако до сега зборувавме за водици, за Свети Јован, за Исус Христос и така натаму, све во чест на утрешниот празник, верски водици, сега одиме на оно што е чиста астрономија. Може, Зоране? Може. Ајде. Нанапред да ги кажеме значајните, позначајните, најзначајните настани што ја одбележаа оваа недела. Па да, оваа недела ја одбележа еден настан на 15 и 16 јануари во организација на УНЕСКО и меѓународната астрономска организација ја прогласија оваа 2009 година за година на, на астрономијата. Е, са, зашто се зема оваа година? Се зема од причина што пред 400 години, нели, Галилео Галилеј со својот телескоп тогашен кој што го имал, поточно двоглед, че едно, да, добро, може да се каже телескоп, кој што зголемувал 40-тина пати. Кој што поеко оптика. Да, за прв пат погледна во, во месечината. Време, да, за тоа време представувало и такако голем успех. Мислам, он најнапред погледна во месечината, после тоа према, го сврте према планетите, Јупитер, Сатурн и така натака. Е, са, по овој повод, нели, во Пари се собра и планиране, мислам, се планира доста проекти од, од доста земјини светот. Е, са, на церемонијата во Пари ќе учествуваат преку 150 држави од светот. Е, са, меѓу кои, меѓу овие 150 држави имаше и членови од, од Скопското астрономско друштво, кои што се, и мислам, и кои што уште се во Париз, и, и кои што овие денови треба да се, да се вратат. Е, са, друг настан кој што обележи, мислам, овој изминатиот период е тоа, НАСА објави дека ќе го испрати шатлот, значи, за, за да го поправи телескопот Хабл. Е, са, оваа мисија е наречена STS-125 и ќе биде испратен вселенскиот шатл Атлантис, нели, која ќе има задача да го, да го, да изврши ремонт, нели, на некако си мини ремонт на, на вселенскиот телескоп Хабл. И ова ќе, ова ќе се случи, ќе биде испратен на 12 мај, нели, 2009 година, оваа мисија. И оваа мисија беше закажена за ова, за минатава година, негде кај октомври месец, меѓутоа дојде до одложување на, на оваа мисија од следна наредна мисија која што ќе биде на шатлот, на, на се објави, е тоа е мисијата STS-119,
таа ќе биде лансирана нели на во февруар месец 2009 година, која што ќе треба да се отиде нели до Вселенската, до орбиталната станица ИСС, да се однесе некоја опрема. Значи, е са, исто така, покрај ова планирана е за нас објави дека ја во ноември, во август месец исто така планира една мисија и во ноември месец, кој што ќе исто така ќе бидат према ова орбиталната станица упатени према ИСС. Е са, сите овие датуми што се наведени, значи овдека што ги наведува НАСА, можат да претрпат корекција, нели? И тоа не е за прв пат. Мислам, обично сите овие датуми кои што ќе бидат објавени за некое полетување на шатлот, се до последниот момент може да бидат коригирани. Исто така, НАСА во овој период објави дека се враќа кон планетата Јупитер, значи на Джиновска планета, што е, и планира некаде во август месец 2011 година, значи објавија веќе и датумот и месот, дека ќе испратат летало кое што ќе полета према планетата Јупитер. Дали тоа е она мисија што се однесува на поправка на Вселенскиот телескоп на шатлот? Ова е сосема друга мисија. Зашто видите, шатлот кој таков, он може да орбитира околу Земјата, значи може да отиде 400-500 километри и после тоа неговата движење е доста ограничено. Ова ќе се исплати најверојатно со некоја ракета од новиот тип на Кентаур ракетите или Атлас ракетите што ги има Соединените Американски држави, значи. И ова летало се планира да орбитира околу Јупитер околу 32 пати, при тоа ќе помине некаде околу ќе поминува некаде кај на околу 40.000 километри од врвовите нели на самата планета, и при тоа ќе се испитува сите, ќе се врши хемиска анализа на све она што се случува на планетата Јупитер. Е, са ваква една планета, ваква една мисија беше испратена и 1995 година, тоа е мисијата Галилео, значи. Она прва мисија према планетата Јупитер, и при тоа нели ова сонда на Галилео 35 пати ја обиколи планетата Јупитер, и од чисто еколошки причини оваа сондата, значи за да не падне на некој друг сателит на Јупитер, беше преусмерена према планетата Јупитер, значи планетата Јупитер едноставно да голтне, нејзината гравитација да зарови, и при тоа сакам да напомнам дека се постигна рекорд, еден така неслужбен рекорд на брзина При самото спуштање на сондата Галилео према Јупитер, се постигна брзина од 72 километри во секунда, значи што е нешто една сонда изработена нели од човечка рака да постигне на толкава максимална брзина. Е, са исто, она што сакав да го кажам, она малце еден, како да го кажам, како куризитет доаѓа, е тоа да една афричка држава, една од најсиромашните држави на Африка, планира да испрати и сателит во Вселена. Тоа е државата Ангола. Државата Ангола некаде е со површина од 1.200.000 километри квадратни, има некаде околу 10-11 милиони, спаѓа во редот на најсиромашните држави во светот. Мислам, знам еден мој пријател работеше таму и додека во тоа време беше еден нивни лидер Агустино Нето, и откако тој Агустино Нето почина, знам еден мојот пријател беше примен да се врати затоа што настана една голема војна таму во тој дел, некаде околу 25-30 години траеше таа војна, значи се некаде до 2002 година. Меѓутоа, после тоа, еве оваа веќе 2009 година, значи после 5-6 години од завршување на оваа војна, они планираат да со помош на кинезите испратат еден сателит во Вселена под име Инфрасат. И тамошниот министер за надворешни работи, значи, објави дека доколку една држава, една таква мизерна држава, со еден низок процент на писмено население сака да се извади од оваа бедотија, значи мора сите адути да се фрлат према науката и образувањето на народ. Значи, една доста племенита, една возвишена идеја на овој министер
Да. А добро, Зоране, колко е вистината оваа информација дека НАСА ќе праќа шатл за да го поправи Вселенскиот телескоп?